Добра вечер. Јас сум Сузана Мицева, а ова е редовната емисија на ТВ каналот ВИС, отворено со градоначалникот. По цели 8 години, ова е последна емисија со градоначалникот Зоран Заев. Градоначалниче, добро вечер. Добро вечер, поздрав до вас, така, до сите гледачи. Следуваат и нови локални избори, почитувани гледачи. Се надеваме дека оваа емисија нема да престане да се емитува, туку со новиот градоначалник, ние како редакција се надеваме дека ќе имаме повторно, бидејќи емисија во интерес на граѓаните. Господине Заев, вие сте 8 години дел од оваа емисија, секој месец давате отчет пред струмичани за сработеното, одговарате на сите нивни прашања, па дури и на оние најнезгодните. Кажете ми, што значеше за вас оваа емисија? Едно искуство, еден начин да комуницирате со струмичани, со цела општина. Секаде каде што имам зборувано, посебно во овие форуми на транспарентноста, кога сум сакал да извлечам позитивен пример за нашата општина, ја имам споменато во оваа емисија, оти на вистина, овде правиме секој пат едно резиме на месецот што поминал, ги најавуваме активностите, зборуваме за крупните работи, буџети, програми, нешто значајно што е за граѓаните, а имаат можност директно и да прашат за она што представува нивен проблем. Јас мислам дека е врв на транспарентноста во едно општество, од проста причина што еве 8 години се многу долг временски период да секој месец без исклучок бидете овде, освен оние неколку кои што направивме промени заради службени патувања или слично. Значи тоа се многу емисии каде што воспоставивме едно правило за Струмица. Како и да е во иднина, луѓето ќе ја очекуваат оваа емисија да постои. И треба да постои, од проста причина што представува прво преку вашата емисија сте одличен коректив на општината. Тоа е многу значајно. Не сме сјајни, никој од нас, а луѓето се тие кои што треба да не отрезнуваат и да тежнееме поради тоа да бидеме подобри и подобри. Значи, проблемите се присутни многу кај граѓаните. Многу малку имаат можност каде да ги кажат, а при тоа да очекуваат да бидат решени. Овде не само тоа што го кажуваат, туку и одговорот е веќе фаќање за збор дека тој проблем ќе биде решен. И тоа е многу значајно, значи ја покренува администрацијата цел една машинерија која што треба да реши проблем на граѓаните. На еден начин имаат можност директно да контактираат со вас. Така е. Значи направивме можност, еве јас ќе го кажам мојот аспект, да не биде градоначалникот недостапна личност, да може секој да се јави, така, да постави најнезгодно прашање. Оти, впрочем, ако луѓето не искритикуваат, кој тоа ќе не критикува? Дома не мазнат. Значи, дома сме им сјајни. Администрацијата околу нас е супер, си градоначалниче. Те фалат само, ако не се граѓаните, тие што дале мандат да работите во нивно име, за нивна сметка, со нивните пари, тогаш кој е друг? Ова представува на вистина добро. Јас жалам што никој од градоначалниците во Македонија не ја следеше оваа емисија. Е добро, значи, ако се трудите да избегате и да скриете нешто, може само да се надевате дека го криете. Сите го знаат, а јавно не е прозборувано. Подобро нека се каже, па и да се признае грешка, ако при тоа веќе дека коригирате грешката, луѓето сваќаат. И нема проблем. Впрочем, еве јас имав прилика после 4 години редовни емисии, каде што беше се зборувано, се кажано, излегов на избори и луѓето дадоа подршка 2009 година. Знам дека и отчетноста преку отворена со градоначалникот даде плюс впечаток кај сограѓаните од кои што барав подршка 2009. Токму така. Треба да ги коментираме настаните, да направиме едно резиме на настаните кои што го обележаа февруари, меѓутоа ќе мора да почнеме од крајот. Од една едноставна причина, бидејќи Струмица беше зафатена од невидени поплави до сега, не само Струмица, туку и целиот струмички регион. Беа поплавени домови, посеви, стопански објекти, се направија штети од енормни размери. Градоначалниче, бевте на терен. Каква е вашата оценка за состојбата во Струмичко? Еве вака, јас ќе кажам со еден збор катастрофа, големе се случи во струмичкиот регион. Штетите од она што е лаички гледано, ти бев секаде, скоро во сите дворови, куки, во сите села, од нашата општина Струмица, знам дека има многу други, во нашата општина штетите се сигурно преку 10 милиони евра. Значи, тоа се непроценливи и тоа е нешто што може да се измери. Не знам, стравот кај дечињата, уплавот кој што е целосно појавен, перспективно изгубени можности од полето, од посевите и од се, тоа е непроценлива вредност. Така да морам да прво да констатирам дека се случи невреме со катастрофални последици врз жителите на нашата општина Струмица. И тоа се случи
Значи, сите знаеме колку ви беа дождовите, не треба ни помалку ни повеќе да кажам, граѓаните наши се сведоци на оваа работа. После големата бура дојде една ноќ која што беше дожди со дожд, а сепак после тоа дојдоа големите штети. Тоа беше втората вечер. Ако дозволите, има време, аз би сакал заради информација на јавноста да го кажам нашиот аспект како општински штаб за справување со кризи. Со целото моје учество, значи од првиот ден, од рано на утро, кога се случи, тоа беше 24 вечерта, од 12 часот на полног до 12:35 беше бурата. Во 10 за 1 јас бев веќе во Софилар на мостот према затворот, кој што беше запушен и веќе напаѓаше пред самите куќи, дворовите беа полни. За 10 минути беше вомата на комуналец со камион, после тоа дојде булдужерот. Цистерната на противпожарната беше пред мене 2-3 минути стигната и веднаш почнавме да интервенираме. И таа ноќ беше цела со интервенции. И тие интервенции прво се случија во Софилар на двата моста. Едниот е тој кај затвор, другиот е кон местността Софилар. Понатаму имавме интервенција кај Градско Балдовци, во Егејското мало. Имавме интервенција на Ракиджиски мост, на мостот кај Кланицата и на неколку други места, се со цел да превенираме, отпушуваме, за да водите кои што надојдоа протечат. Она што можем да го констатирам и при големата бура, градот претрпи наслаги од песок, но не се поплавија куките. Може во некој двор влезе нешто вода, но немаше поплави генерално во градот Струмица. Тоа потврди дека поројот Крушевска република и редовното чистење се ја заврши работата. Месечното чистење на атмосферските канали со огромната вома која што буквално ги чисти на стотина метра внатре, се ја заврши работата, така да и ваквата бура заврши работа, иако винувањата не е завршен ободниот канал, постојат. Ободниот канал сигурно уште многу, многу повеќе ќе допринесе и уште при многу поголеми бури и големи невремиња да немаме поплавување на градот. Што се случи другиот ден? Другиот ден имаше исто така дождлива ноќ, која што не беше проследена со бура, падна големи количини на дожд, но се случи бура во Радовиш. Сите радовишки водотеци, кои што се од Радовишка котлина, се сливаат покрај Владевци и Сушево, доаѓаат директно во река Струмица, каде што после мостот во Просеникова го пробија трапот и се влија во реката од Дабиле, која што оди во Моноспитски канал и повторно оди во река Струмица. И од тука настанаа поплавите во делот на Струмица. Значи, тие реки кои што дојдоа по тоа течение, направија прво штети на Сушево, многу загрозено. После тоа Владевци беше овде Василево и дојдоа во нашата општина, каде што Добрејци беше зафатено, Просеникова, целосно, токму по тој водотек, сите куки покрај реката и навлегувајќи некаде до пола село, Дабиле, сите куки покрај реката, со некои 300 метра кон внатрешноста на селото, а Муртино беше целосно поплавен. Еве денеска, вчера, веќе и делот Моноспитово, Буријево, Зубово посебно барикадирано двете страни и тоа се случи. Овде што сакам да констатирам? Сакам да констатирам дека во овој изменениот период една од дебатите во Струмица беше кој тоа ги чисти реките, кој тоа чисти во градот каде што е надлежен. И при целата таа дебата многу често бев обвинуван дека не ги чистиме каналите, ободниот канал не е дозавршен и слично, да направи Господ на крајот, еве да покаже каде е вината. Оти знаете, оти Крушевска република, ако го изчистите, тој оди во некоја река. Можете да го направите буквално аптека, ако нема кај да се слива таа вода, проблемот е тука. Речните канали и корита се чистени март и април 2006 година, кога Владо Бучевски беше премиер, а јас веќе бев градоначалник. Тогаш се определија 44 милиони денари и беа 22 километри каналска мрежа и речна мрежа исчистени. Од тогаш нема прочистување. Имавме неколку пати сликање и замачкување на очи. Што се случи? Една година се чистеше делот на река Струмица или Струмешница на територијата само на Босилово. Во Ново село и во Струмица не. Тоа е средината на реката. Значи, кога се чистат реките, се чистат границата наваму. Ама тука е градоначалникот СДСМ и тука е градоначалникот СДСМ и остана вака. Цело време апелираме преку нашите пратеници, општината службено секој пат. Секој пат. Прво што е барено за Струмица да се прочистат каналите. Ние сме земјоделско подрачје. Ова сега што значи поплавување на полето. Значи до јули месец нивите не може да се осушат. Прашање дали втора култура ќе може да се Господине Заев, значи имавме поплави во цела
Источна Македонија. Дали сметате дека, или сакате да кажете, дека каналите беа причина за поројните? Еве вака. За поплавите? Дел од причината беа каналите. Прво е невреме. Јас не сакам да фрлам на теми и да бидам исти како мојот политички противник. Ова го зборувам, оти кога ќе се поплави некој село, градот, полето, Заев е секој пат крив. Знаете како, Јуко Заев. Тоа ве прашувам. Така дали сега се користат овие природни непогоди за да се собираат Прво е природна непогода. Видовме во Атина, кој што има канали, цел човек да помине внатре. Плива, коли, моторцикли по улиците и слично. Ако бидат исчистени каналите, дефинитивно нема да се случи тоа. Што се случи кај нас за Дабиле, ќе кажам конкретно за Дабиле, за Просеникова, нашите села, Муртино и Сачево. Неисчистената река Струмица, или Струмешница, ја запуши целата река и прво се изли во Просеникова. Кога не можеше да оди водата, го проби дзидот, кој што значи преливен дзид на каналот кон Дабиле, или Дабалскиот канал, како што го викаме. Го струши, тоа е циментиран дзид од 70 метра, го струши цел. Ако не го срушеше, а го срушиот и нема каде да оди водата, под притисок гурница. Ако одеше водата по река Струмица, немаше ништо да има последици, ниту Просеникова, оти водата ќе оди, нема да се дуе по коритото и да ги урниса бреговите, немаше да оди ни во Дабиле, ни во Муртино, ни во Сачево, во тој дел. Оти после пак се влива доле во Струмица. Ова се најголеми така да, ако не се, ако биле исчистени каналите, во најмала рака немаше да има ваква штета. Што ќе научиме од овие поплави? Мислите ли дека треба ќе извлечеме некоја поука од сето ова? Значи, надлежностите на државата мора да се спроведуваат. Тие се пропишани со закон, тоа не е случајно. Тоа значи секоја година барем поеднаш да има прочистување. Така е поекономично и порационално. Секоја година која ја чистате, тоа чини многу пари, не е до толку запустено, за да мора да ангажирате тешка механизација која што треба да ги чисти. Значи, парите да одат на намени за кои што се дават. Сите овие концесионери, Струмичко поле, не знам, сточарски, земеделски, сточарски комбинат, ти има 3000 хектари заедно. Граѓаните што имат под концесии. По законе, парите од концесиите кои што се плаќат за закуп на земеделско земјиште, државата е должна да ги враќа во чистење на каналите и тампонирање на полските патишта. Не се враќаат кај нас. Слушате дека општините тампонираме полски патишта иако сме ненадлежни. Значи мора да се прочистуваат. За жал тие пари одат во Скопје 2014 и во еден куп непродуктивни цели, а не се прошат. Што ќе се превземе? Што ќе превзема општина Струмица во овој период сега за санирање на штетите вие како општина? Еве вака, значи во имаме доста села од оваа општина така, кое што во тој дел прво ние продолжуваме да се вршиме на делокругот на нашата надлежност. Одржувањето на каналската мрежа. Подсетувам, секоја година два пати ги чистиме каналите. И тоа е традиционалната работа која што ја правиме. По повод поплавите, уште од самиот ден, не само општинските механизации, механизациите на нашите јавни предпријатија. Морам да се заблагодарам на 11 или 12 градежни фирми кои што ги пуштија нивните болдужери, на нивен трошок, со нивне гориво, со нивни дневници, камионите, сите работеа по сите населени места. Интервениравме со прехранбени артикли директно во оние мали во селата кои што не можеа луѓето да излезат. Директно помогнавме заедно со Црвениот крст, со кебиња на мирници. Секаде нашите служби беа заедно со противпожарната служба за испомпување на водите и спасување на тоа што може материјално да се спаси. Целосно бевме заедно со народот се што е во делокругот на нашата надлежност. Понатаму, нашите права и обврски согласно закон продолжуваат максимално. Општинската комисија за проценка на штети е веќе на терен и таа беше една, ја мултиплициравме. Сега се 5 работни групи, за да можат побрзо и секаде да влезат. Уште од самиот момент апелиравме и по вашиот медиум и по другите кајрони дека може да се подигне образец за пополнување на барањето за обештетување на граѓаните и тоа веќе го знаат сите, сите ги пополнуваат барањата за да не некој неупатен граѓанин кој изгуби тоа право, а тоа право е по закон. Денеска Советот имаше реферирање од шефот на Обштински, командантот на Обштинскиот штаб за кризи, секретарот на Обштината, директно за информациите, даде согласност за комисиите за работење, критериумите се јасни и проценките течат. Со усвојувањето на извештајот кога ќе биде готов, го доставуваме до комисијата. Во моментов само домакинствата се посетуваат, бидејќи предпоставувам, не може да се оди во полето. Не може да се влезе во полето. Така. Прво влегуваме
правиме проценки на движни и недвижни ствари на граѓаните дома, во дворовите, да, во куките, коли и трактори уништени, животни имаме удавено и слично. Се прават тие проценки, после тоа одиме кон полето. Она што морам да го констатирам, значи водата и во домовите, во дворовите ќе се повлече. Штетите по полето. Значи имаме луѓе со 8, со 10 000 евра кредити за системи за грејење во фолиите или во пластениците. Тоа однесено се. Скапи семиња за френки, за краставици, за се што било засадено. Зелките, раната пролетна зелка, се е тоа уништено. И не само тоа, не може повторно да се засади, оти е влажно, мокро. Така, и експертите констатираат дека ќе доцни раноградинарската. Така е, најзагражувачкиот дел е нашите граѓани живеат од тоа. Сега се поставува големиот прашалник што понатаму, како ќе живеат. Дали мора брза интервенција во наредните 15-20 дена исплата на пари, за да се обидат да го прекрапат животот. Значи некој да набави нови семенски материјали и да се обиде да засаде за да извади нешто. Некој да може да си плати сметките оти. Дистрибуцијата со неплатени две сметки исклучува струја. Нема да имат и разбирање по закон, имат право и го прават тоа. И тоа е проблемот. Банките што ги имаат кредитите од земјоделците, тие не мора да имат разбирање за оваа работа. Ќе инкасираат преку извршители, трагедијата може да биде мултиплицирачка од ова што се случи. Така да, треба да знаат граѓаните, општината им останува целосно на располагање за се. Пред самото влегување на оваа емисија пуштив, не знам, цистерна за помпување во Василево. Не е наша општина. Се јавија луѓе, преку пожарната ги пушти. Пожарната ја покрива и Василево. Значи, правиме интервенции без разлика каде се наоѓа. Тоа што е наш капацитет, ние сме општина и тоа што го направивме го видоа луѓето на терен. И тие не ценат по тоа, и тоа не е за оценка, тоа е човечка помош која што треба нивната општина да им ја пружи, но најголемиот дел го завршија граѓаните. Ги видовме на вашата телевизија со снимки како организирано, полнат песок во вреки, ги редат, соседот дотрчува на другиот сосед да му помогне во делот на барикадите, градење на дворот и слично. И навистина се гордеам што луѓето имаат солидарност во себе и сакат. И веднаш реагираат, значи зашитувајќи ги за сите. Најтрагичен дел беше кога влеговме со чамци во Муртино да ги влечеме малите деца. Не знам, жената со која што беше неподвижно дабиле, која што излековме, уште една жена во Муртино и слично. Значи, во Муртино буквално со чамци вадевме луѓе, а јас порасна во тоа Муртино. Никој пат не сум се надевал дека некогаш ќе влезам со чамци. Она што исто така, се изгубија часови кај учениците, и тоа еден ден во Дабиле, во Сачево три дена, во Сачево два дена, во Муртино еве и денеска трет ден, не се влегува во школото, иако водата само во дворот го поплави, школото е дигнато со цокле од повеќе од метар, па не влезе вода внатре, но се надевам дека од утре ќе биде се нормализирано, децата не губат часови. Се прави дезинфекција на тие објекти, така, после има тоа се... многу септички јами кои што... Така е, после тоа влегуваме прво во јавните институции, кај што не се дечињат. Да. Тука влегуваме или во институции каде што се движи народ најмногу. Тука се прави дезинфекцијата, а сигурно ќе пружиме помош и на индивидуалните куки за да може да се дезинфицира. Се трудевме при комисиите за проценка на штета да има луѓе и градежни инженери, архитекти и агрономи, зашто некој ќе треба да помогне дали подот од кога ќе се повлече водата ќе биде стабилен, да не направи друга белја. Значи да дадат свое мислење стручно како да се однесуваат луѓето. Значи сега тоа плива во вода, оке водата е испумпа, но се е влажно. И сега водата по структура го држи подот, може да се случи да се исуши и да падне подот на одредени куки. Имаме неколку штали кои што беа правени од тие глинените тули, тие се урнисени, сами паднаа за време на дождовите. Не знам, централниот дел на Муртино или Стара река беше најмногу зафа. Иако, не знам, Муртино дефинитивно од нашата општина зборувам беше преку 75% од селото беше поплавено во куките. Дворовите беа сите испоплавени. Така да мислам дека целата оваа работа треба многу време, многу трпение, многу енергија. Долго ќе се паметат и многу помош. Помошта не завршува до овде, додека беа поплавени. Сега им треба помош на луѓето. Сега треба да се помогне и се надевам дека и државните и општинските институции ќе помогнат. Морам при тоа да не заборавам да дадам, јас како што знам да искрито секогаш сум знаел да дадам пофални зборови. Центарот за управување со кризи заврши одлична работа. Министерството за внатрешни работи заврши одлична работа. Во дел округот на нивната надлежност, Центарот за управување за кризи е главното координативно тело. Ја ни стигат информациите, тие распоредуваат, координираат, враќаат назад информации, со се многу значаен дел во време на криза. Полицијата секаде асистираше.
Ако приметивте, секаде ги гледавме нашите полицајци, кои што беа овде на располагање да помогнат. Симнувам капа, пеки, навистина се ја завршија уредно и добро работата. Министерот на Киевски три пати ми вратише телефон, за да ни обезбедат 15.000 литра нафта за самите булдожери. Тие работеа, нито знаат оти ќе добеат, тоа е за нив. И ќе им го дадеме, оти луѓето потрошија, барем ако не може да им платиме дневници на нивните вработени, да им дадеме нафта за тоа што го потрошија. Внатре обезбедија 22 пумпи за испумпување на води од домовите, од дворовите, од полето, кои што работат и вечерва работат на секаде, ни се општи на Струмица и морам да бидам задоволен за неговата интервенција. Праша градоначалниче, треба уште нешто плюс, механизациите ќе дојдат плюс од армијата, тоа што го имаме на располагање, се заблагодарив и на тоа што е понудено и реално прифатено. Овде нема политички предрасуди, сите им требаме на луѓето. Во секој случај се работи за граѓаните. Така. Може да поминеме на тековните активности. Што во овој период работат оперативите на Општина Струмица? Кои се проекти кои што се реализираат? Повеќе објекти се реализираат до поплавите. Сега застана, зашто ти ние работиме инфраструктура, ќе спомнам неколку. Најзначајниот проект е, сакам до крајот на мојот мандат да го завршам ободниот канал. Ние сме во финална фаза и јас се ќе искористам прво приликата да знаат граѓаните дека од понеделник ќе биде блокиран транзитниот пат. Оти дојдовме веќе да го споиме делот на Кајадин градба со другиот дел покрај Огражден и тоа е токму транзитниот пат. За да тоа се случи, моравме да имаме изработен елаборат, согласно со сообраќајната полиција, набавка на знаци за пренасочување на сообраќајот идната недела, ќе се помине на тој дел на ободниот канал и веќе две третини од ободниот канал може да биде ставен во функција, не останува делот на Бетовенова. Потенцирам, се работи за државен проект, кој што е под надлежност на државата, го почна државата, не го дозаврши, општината го завршува и тоа го потенцирам од две причини. Чини многу пари за една општина и е ненормално тежок проект за една општина. Но крајот му се гледа и се надевам дека до крајот на мојот мандат ќе го пуштиме во употреба. Ободниот канал. Многу значаен проект за општината. Друг голем проект е малиот градски парк, кој што е во финална фаза, ќе блесне во многу убаво руво за граѓаните, вади порив на младоста, на убавите моменти и се надеваме дека токму тој момент ќе го доловиме и ќе биде едно ново прекрасно катче. Се работат, не знам, тротуарите на Балканска улица, во Дабиле, во Банско, во Муртино, во Добрејци, се уште не се дозавршени. Се работат тие каптажите во Куклиш, во Свидовица, во Банско. Се работи на во рично одредени локации, кои што, еве сега со застанување на поплавите, продолжуваме да ги дозавршиме. Работиме, значи, на повеќе локации од делот на годишната програма, кои што имаа завршени тендери, беа отпочнати од крајот на годината и сега сакаме да ги завршиме. Во овој момент се работи најмногу на проектна документација. Февруари месец сме, каде што се распишуваат тендерите, но се работат и проектите на кои што даваме одобрение за градба, за да може да бидат распишени тендери. Така да овде работиме на она што е предвидено за летниот и есенскиот дел. Сега се работи проектната документација за нивна реализација. А идната недела продолжуваме со асфалтирање на улиците кои што не останаа во Куклиш. Имаме во Баница, во Велюса, во Водочап три мали улици, имаме во Рич, во Попчево една улица за асфалтирање и не знам дали градско Балдовци најверојатно не останаа. Тоа се неколку села кои што треба да ги доасфалтираме со улиците за да после влеземе во градот за некои втори слоеви кои што треба да бидат направени. Тука се отприлика градежните оперативни активности кои што се тековна наша активност. Дел од граѓаните можеа да ги видат. Јас некаде можев да се појавам, некаде не. Тука бидам кандидат, ту не, согласно законот за радиодифузија, така да директорот на комуналното предпријатие дел презентираш, дел нашето одделение за односи со јавноста го достави до медиумите за да знаат и граѓаните што тоа се работи во овој период, иако зимски. Овој месец феврари имавте и посета од амбасадорот на Израел и што беше заклучено на таа средба? Што разговаравте? Прекрасна посета беше зошто од Израел е навистина има едно оптимално совршенство достигнато во делот на земјоделието и оптимизацијата на продуктивноста во земјоделието. Сакавме да констатираме заедно нашата општина со помош на израелската амбасада испорачување на одредени помошти во делот на зголемување на продуктивноста на земјоделското производство во целиот Струмички регион. Тие знаете,
имат во пустина кап по кап систем, произведуваат по количина од хектар многу повеќе отколку ние кои што ги имаме природните услови за тоа. Можеме ли да примениме нешто? Можеме, многу работи, јас веќе не знам. Имаме одредени размени. Кап по кап системот е токму од Израел, мислам донесен во Струмица пред децении. Она кое што значи кај нив е интензивирање, не знам, на вкупните цветови на доматите, да имат поголемо производство од корен или од хектар. Она што значи нови сорти и потреби на пазарите кои што плаќаат по убави цени. Ноу-хаото или новите технологии во делот на усовршување на рационализацијата на трошоците кои што се постигаат по еден хектар. Сега ќе следува подпишување на еден меморандум преку нивниот економски аташе, за да, нудејќи помош кон светот, еден дел од таа помош биде испорачена кон Струмица. Ја дават пред се во финансиски средства, но и во стручни кадри кои што доаѓаат овде и се целосно на располагање за земјоделските здруженија, индивидуалните земјоделци, на компаниите кои што работат со земјоделско производство, а со тоа знаење сигурно ќе имаме голем допринос во делот на профитабилноста за нашите земјоделци. Оваа сезона општинските јавни институции се грејат на газ. Како оди набавката и дистрибуцијата на газ? Има ли проблеми во овој дел? Знаете, за некои проекти сум многу среќен, за некои проекти сум многу горд, за на некои проекти најмногу се фалам. Овој проект е нешто на кое што сум ненормално горд. Зошто Струмица е прва системски гасифицирана општина и не само тоа, резултатите од овој проект веќе се потврди. Ние сме веќе на крај на грејна сезона. Еве, грејењето со газ се пресек му правиме на 10 март заради рационалноста, а ќе догреваме доколку постои се уште зима со нафтата како втор алтернативен дел. Ако сме трошеле 22 милиони денари за општинските институции, а мислам дека се 22 милиони и 500 порано, сега ќе поминеме со 8 милиони денари. Заштедите се преку 70% и самиот процент граѓаните знаат што значи. Во оваа време, тоа изразено е некаде меѓу 250 и 300 илјади евра пари. Не знам кој заработува толку пари, еве општината ќе заштеди толку пари, кој што, ако се заштеди, не знам, во основното училиште Сандо Масев 40 илјади евра, ти остануваат нивни пари. Со нив може да си направат кабинетски услови, си купат микроскопи, помагала практични и слично за децата. Е, за секоја школа поединечно, и тоа не доведува во состојба да нашите школи и градинки пополека се стабилизираат во делот на долговите што ги слушате дека школите имат за превоз, за грејење. Неплатени, ќе бидеме единствена општина некаде до летото кое што ќе направиме 0-0 состојба, благодарение на заштедите на газ. А некаде веќе од идната грејна сезона се што ќе заштедиме ќе бидат нови капитални инвестиции во самите институции. За разлика од нас, сите други општини имаат долгови од 20 милиона до 4 милиони евра, од 20 милиони денари до 4 милиони евра. И тоа не прави многу понадежни, поспокојни, чекорејки кон иднината. Гасификацијата, значи сега на 10 март, рентабилноста веќе паѓа, оти не можете и по 50 метри кубни да испорачувате за грејење, ги покриват, се зголемуваат трошоците за превоз, за рентење на тие цистерни, превозни средства, компресирање во Бугарија и слично. Како ќе функционирате овој период? Од 10 март до крајот на грејна сезона, ги имаме алтернативите на нафта. Значи, вториот дел на алтернативи никој пат не ги изгубивме. Од тие причини нафтата сега ја уклучуваме, а мислам дека може и да нема потреба да се уклучи. Зависи од тоа дали ќе бидат под 15 степени или над 15 степени температурите. Ова што сега го гледам, се се над 15 степени, но зимски период е се до 21 март, така да почекаме да видиме како ќе биде. Она кое што морам да го најавам, токму после 10 март, продолжуваме со развојните процеси, како општина, продолжуваме со развојните процеси, значи јавното предпријатие веќе оди со проширување на гасоводната мрежа, треба некаде до летото да стигнат три нови мата, за да можеме да испорачаме енергенци кон, не знам, барателите Житострумица, Струмица Табак, не знам, сите компании, оти куките, и да се вклучат, не знам, 150 куки трошат колку Никола Карев средното училиште. Не значи ништо тоа, но имаме фабрики кои што трошат пак како сите школи заедно. Така, сите капацитети? Така е, зоните? За нив се приклучуваат. Кога ќе бидат? Заедно оди сега приклучувањето во овој дел, за да сакаме една грејна сезона, односно од летото. Тие не им треба само заради грејење, за технолошкиот фаза им треба уште од летото да бидат уклучени, не знам, Изолмак, Јока, тие што не се во зона Север, Агрокор,
не знам, тука да бидат уклучени ограждени Санкерам на таа страна, да бидат другите фабрики не излезат кон Дабиле, лево и десно уклучени, Тозо веќе инсистира и чека за фабриката уклучување. Жито Струмица е многу добар, заради тоа што троши газ вечерно време, кога никој не троши од школите, оти го печат лево тогаш. Или, не знам, Струмица табак троши, која завршува грејна сезона заради ферментацијата на тутунот кој што ја прават, а при тоа правиме уедначена потрошња, за да може да бидеме рентабилни во превозот и транспортот на гасот, а при тоа да ги изголемуваме количините. Оти колку повеќе количини ќе имаме потрошни, толку по-ниска цена ќе имаме на набавката од Бугарија, што ја правиме, и трошоците кои што ги правиме по поголеми количини ќе бидат помали, така да и цената во иднина ќе паѓа на природен газ. Која е моменталната цена, бидејќи веќе? Моменталната цена, мислам дека е некаде околу 40 денари на таа потрошна што имаме, а не знам, нафтата 62 денари. Како ќе ја зголемуваме потрошната, таа цена ќе паѓа до 35 денари. Претпоставувам, може и по-ефтино, заради тоа што веќе имаме и два пати паѓање на берзата на цената на газ. Додека нафтата расте, гасот паѓа. Тоа што го тврдам јас постојано, бранејќи го овој проект. Значи, имаме некои 17% намалување на цената на газ само јануари и февруари. А нафтата е со тенденција на постојан раст, така да оправдливоста на природниот газ во Струмица ќе биде многу, многу поголема од тоа што има сега. Сега е 70% заштеда. Денес имаше седница Советот на Обштина Струмица. Што беше донесено на таа седница? Обширна информација за граѓаните? Најмногу беше поврзано со предметите од согласно Законот за легализација. За одредени предмети Советот мора да донесе одлука за да продолжат со позитивни одлуки одредени предмети да бидат легализирани. И мислам дека 70% од точките беа поврзани со гласен закон за легализација. Донесовме нови постапки за нови детални урбанистички планови кои се во процедура за потребата на општината согласно програмата за урбанистичко планирање и за потреба на граѓаните или само иницијативи кои што сакат, не знам, куќата има 10 на 10 маркица за градење, сака да направи 12 на 11 или да е зголеми висината. Тие се тие планови кои што ги носиме. Најзначајен да беа усвоени завршни сметки на градската библиотека и на други институции. Имавме овде два проекти со кои што мораше Советот да донесе одлука за да аплицираме во Бирото за регионален развој. Тоа е наше партиципативно учество со 1 милион денари за резервоарот во Раборци и бараме дополнителни 500 000 денари од Бирото за регионален развој и за тампонирање на патот пред Габрово до Габровски водопад, за да дадеме можност туристите директно да дојдат до водопадот. Обшината партиципира со своји 600 000 денари, бараме некои 400 од бирото, затоа мора да даде согласност на Советот. И другото што беше кварталниот извештај за последниот квартал од 2012 година беше усвоен и секако информацијата која што беше усно пласирана пред советниците за поплавите, а преку вас медиумите и пренесена до сите граѓани. Така, за половина месец ќе го имаме уште едно издание на Струмичкиот карнавал. Како течат подготовките? Ке блесне ли Струмица во карнавалски сјај? Секоја година тенденцијата карнавал да биде подобар и подобар и подобар и да раст. Така, со што оваа година? Оваа година има доста новини. Јас го слушав дури и председателот на карнавалскиот одбор. Новините кои што се вградени се од повеќе аспекти. Значи, имаме новини за збогатување и на карнавалска, на маскен балот, вечерта на маскен балот, и на главната карнавалска вечер, и на детскиот карнавал, како три значајни настани во овие карнавалски денови. Ке бидат видени од страна на граѓаните, не би сакал да истрчувам со тој дел, со сите детали. Она кое што значи проблем со кој што се соочуваме е неможност да ги сместиме сите гости. Струмичкиот карнавал представува не само се поинтересен за нашите струмичани, туку за сите карнавалски градови од светот, се повеќе сакаат да бидат присутни на Струмичкиот карнавалот и нашиот карнавал е поинаков од сите други. Тоа што представува манифестирање на карнавалот овде. Јас сум среќен што маски веќе на ангро се изработуваат и тоа е таа вредност на нашиот карнавал. Насекаде граѓаните ги работат маските, традиционално оставено духот од своите родители и тоа продолжува. Ги гледам дома моите деца. А вие се подготвувате ли за маскен балот? Така е. Моите деца прво се главна преокупација за маската. Лани биле слаби, другата паралелка била подобра се, а они морали да бидат подобри. Па тато, дали може да најдеш плюс камион, сакаме и да играме и слично. И тоа е многу добро. Значи, пренесено е тоа што од мене на моите деца и така тера. За мојата маска се грижи сопругата. Традиционално. И че не знам дали смеам да ја објавам што ми рекоа што е.
Не знам дали ја... Може да споделите, барем начално. Океј, тоа било нешто оген и лед. И јас сум најверојатно оганот. Так. А таа е повеќе личи... горите. Таа е личи да биде лед, така и поладна душа има од мојата. Така да претпоставам дека ќе ви замери на ова. Тоа е вистина, јас обично секој пат јавно зборам и тоа е вистина. Шала на страна, значи знам дека тенденцијата во таа работа два пати дава парички за материјалите за тоа што се шие, се прави. Немам представа како ќе изгледа, иако дома вртеа некои слики со снаата, ги гледаа како се, шо се, не знам. Ги немам видено како ќе изгледат, но довербата обстојува и секоја година таа се грижи за таа работа и комплименти имаме за маските. Так. Значи, се надевам дека и оваа година ќе биде окей, отипа може да ми биде и последна како градоначалник, така да треба да биде во духот на тоа што било последните 8 години. Так. Тримери одржуваат два концерти едно по друго за да се соберат повеќе средства за изградба на соборниот храм. Колку е какво е расположението воопшто меѓу граѓаните, меѓу бизнис секторот за помагање на изградбата на црквата? И еве како вие ја оценувате оваа иницијатива на Тримери? Прво, иницијативата на Тримери е за секоја пофалба и таа дојде самостојно од нив. Значи Александра заедно со својот раководен тим таму во Тримери дојдоа и рекоа градоначалниче, сакаме кон крајот на овој месец да направиме два концерта за да потикнеме граѓаните по повод на она што го имаме сработено, да им го презентираме, при тоа да донираат за изградбата на соборниот храм и тоа е за поздравување. Јас поради поплавите не можев да бидам присутен, но денеска мојот шеф на кабинет однесе моје учество во таа работа за да бидам секој пат пример, нели таткото на градот треба да биде пример за своите сограѓани или градоначалникот за своите сограѓани во делот на овие убави активности, посебно кога од граѓаните се потикнати, овде се па преценат она што го имаат дечињата сработено и тоа е прекрасно. Се надевам дека ќе биде успешна акцијата, колку и да биде успешна, ќе биде финансиски успешна, генерално ќе ја констатираме како успешно оти само по себе како иницијатива е успешна. Има уште неколку вакви иницијативи, тоа се ДЛУС, Друштвото на ликовни уметници во градот сака да направат нешто. Предпоставам негде пред карневалот, после карневалот, ќе го направат целата оваа работа. До сега, оно што значи вкупно инвестирани средства во црквата, граѓаните ја гледат како расте црквата. Сега целосната скелетна конструкција се тргне и мора да се гради за вториот дел на висините кои што ќе се градат. Се надевам дека до крајот на летото ќе дојдеме до кровот, да може да биде тоа покриено и да во целата своја грандиозност да блесне. И сега само по себе, по големината, се гледа како тоа ќе изгледа. Од сите вкупно финансиски средства таму што се инвестирани, 25%, односно, не 25, 3,5% се од граѓаните, дефинирани преку сметка, и некаде 2,5% се од фирмите, дефинирани. Остатокот е од градежните фирми кои што директно допринесуваат со градежни материјали. Зошто ги развојаме? И тоа се финансиски средства кои што ги плаќат на сметката на црквата и од нив се набавува железо или бетон и се плаќат работници. Другиот дел, крупниот дел, го дават големите градежни фирми во Струмица и фирмите близки до мене на кои што метеам или можам да се јавам да дадат малку повеќе. Оди ли изградбата според предвидената динамика? Според предвидената динамика се движиме. Иако целта ни беше, не знам, до Великден. До Великден, карабина фаза, затоа ве прашувам. Така е, не можеме да стигнеме до Великден. Поради финансиските услови или? Не се само финансиските услови, се работи за комплициран проект. Овде немате плоча, па да станете на плочата, да го дигате вториот спрат, па така третиот спрат. Навистина е тежок горниот дел. И заради тоа, главниот инженер кој што го води проектот, ми рече дека летниот период ќе одиме на покривање. Зошто? Сега ќе кажам неколку причини. Значи, прво, не постои челично скеле, конструкција за во цела Македонија, доволно да се земе за изградбата на црквата. Многу е тоа. Значи, 48 метра е само црквата, заедно со крстот е 54 метра, заедно, за да се стигне и од Бугарија ќе се носи вакви челични конструкции од градежни фирми, за да целото тоа се направи. Тежината да се качите горе и да ги финиширате карабинските делови на фазата, исто така нееднаставна работа. Значи, тоа е некаде 2,5 пати повеќе од глобал и навистина е комплициран дел, каде што мораме пред се да се грижиме за безбедноста на луѓето вработени во приватни фирми за други работи, а сепак работа тука.
на црквата, така да не дај Боже да се случи таква работа и тоа мора безбедноста да биде целосно обезбеден. Но динамиката е таа која што ја гледате, јас сум задоволен, градиме соборен храм во Струмица, тоа што досега е изградено е одлично, сум пресреќен и тоа е проект кој што ме прави посреќен од било кој друг проект во Струмици од гасификација. Ако на гасификацијата многу се гордеам, овде сум многу среќен. Иако отцепувам пари од моите деца дома, директно за во црквата, натерувам, замолувам други луѓе да дават допринос, ги поттикнувам на секој можен начин и сепак најмногу се радувам на овој проект, повеќе од гасификација, од плоштати, од глобал и од булевари, од не знам канализации, водоводи и слично. Така да сум радосен и апелирам до сите граѓани. Навистина е добро да дадеме свој допринос во изградбата на црквата. Кој колку може. Реално потврдувам дека сиромачен човек со донирање на 30 денари или 10 денари дава повеќе од богат човек кој што ќе даде 300.000 денари. Така да се е вредно, секој убаво е да знае дека има, не знам, еден сантиметар бетон или едно железо од негов граден, една цигла што се вика, вградена од негова страна во изградбата на овој прекрасен објект. Така почнавме, така и ќе го заокружиме овој дел од емисијата. Зоран Заев важеше за фаворит на предстојните локални избори, но сега не е кандидат за градоначалник. Имавте неколку изјави кои што ги дававте во текот на вашата градоначалничка функција, дека не ја давате Струмица на ВМРО ДПМН, дека пред некој ден имавте изјава дека нема да дозволите никој да ги чепка вашите струмичани, а сепак многу лесно се откажавте од градоначалничката функција. Како ја донесовте таа одлука без разлика и ве што сте подпредседател на партија и велите дека сте лојален на партијата? Еме вака, јас сум човек работејќи оваа функција кој што можеше да осознае што значи секојдневие на своите сограѓани. Во еден момент кога се претера во се во ова наша земја, почнува на сите па и на мене да ми станува јасно дека среќата од новата улица трае денеска, а утре се бајле проблемот е пак присутен. Нема, ми вели еден човек, 30 денари немам на детето да му дадам за училиште. Се радувам денеска на улицата. Но утре са бајле, детето ќе оди на училиште, најверојатно тажно, без пари, а јас ќе останам дома да плачам. Животот е многу тежок. Она со која што се соочува нашата земја, ова е само еден пример. Секакви примери како политичар и како градоначалник среќавам на секаде низ луѓето. Да се оди до една крајност, да му се каже на човек, окей, ти како родител не можеш да го лечиш своето болно дете заради тоа што си поддржувач на опозицијата. Во ова наша мала Македонија, каде што сите најверојатно по некој колено сме и роднини, толку сме мали, во време кога Грција е толку лошо настроена, Бугарија ја поддржува, Србите не ни признаваат црквата, албанците ќе се цепат тене, ние се исподеливме по сите основи. Како јас сум и политичар во оваа земја, од политиката дојдов во Струмица. Не можам реално да гледам убав надпревар помеѓу нас градоначалниците за своите општини во ненормална земја. Мораме да ја нормализираме состојбата во земјата. Ова ли е вистинскиот начин? Се чувствувам повикан. Имам порив внатре да дадам свој допринос во целата оваа работа. Не може ова глупава состојба од 24-ти навам, да не се реши. Мора да се реши. Без разлика дали Заев учествува на избори или не. Мора да се реши, оти ова е нездраво и ненормално. Не може вака да обстои. А вашето лично чувство што нема да сте дел од политичката трка? Кине, боли, пече. Ненормално. Оти знам што сум направил за Струмица, знам колку сум се посветил на Струмица и знам кој се семените загуби за тоа што сум се посветил. Се надевате ли дека ќе се? Имам право да бидам себичен за Струмица. Имам право. Не ми се дава Струмица. И тоа е многу нормално човечко чувство најверојатно. Оти имавме планови, јас имам готова програма. Јас имам 3D проекции за она што ќе се работи. Имам отчет направен. Вие сте најголем губитник во бојкотот на СДСМ, се чувствувате ли така? Секое зло за добро. Господ ги има подредено патиштата за сите нас. Ние само чекориме по тие патишта. Ако носиме одлуки согласно она што ни го носи душата, не грешиме. Ако во тоа веруваме. Јас сум прво непоправлив оптимист дека ќе се постигне решение диалог. И дадов изјава, ако нема решение на политичката криза, јас не сум кандидат. С крај на света да е, јас не одам сам. Образот е на крајот тоа што го имаме сите.
Не можам подпредседател сум на СДСМ и сега да кажам, пупу не чини СДСМ, ќе одам со некоја друга партија. Тоа да е последно на светот, нема да го сторам. Ќе се борам во мојата партија, слабостите да ги откоренам. И денеска сум анатемисан овие денови за таа борба што имам во СДСМ. Јас верувам во таа работа. Јас верувам во компромис, во доблес, во понизнос. Не е лошо СДСМ некој пат да излези и да каже окей, тука сгрешивме, отстапуваме. И поради тие отстапки што се случи од СДСМ во минатиот период, се меѓу другото со силното моје влијание внатре во партијата. И СДСМ е спремен да отстапи. Ако еве утре доаѓа ковид, иако сега сме на градоначалничката функција, но поврзана со идниот мандат, дали ќе биде Заев воопшто кандидат или не, ако утре се случи, СДСМ е подготвена и дополнително да направи отстапница, оти чуму ни политичка партија без Македонија. Вака ја урнисуваме секој ден. Граѓаните се ги гледаме со какви проблеми се справуваат. Поплавите ни излегува, ни дадува на повидок се што се случува меѓу нашите луѓе секој ден. Изгора на капак невремето. И сега ние политичарите уште им одмагаме. Така да, верувам во решение, но и доколку не се случи, таа е мојата одлука. Јас немам намера да одам во друга општина, во друга земја. Јас останувам овде. Ќе се борам за Струмица, Мегдани има многу. Не само градоначалничката функција. Има начин како да се докажете, а при тоа реков, ако дојде некој, има зли мисли, зли намери, кон луѓе вработени, дали во јавниот сектор на општинско ниво, дали во приватниот сектор, и сака да прави, ќе ми има навистина за вечен противник. Оти на нечесните работи, на злите намери, никој пат нема да останам нем посматрач. Може да го заокружиме овој дел од емисијата, почитувани гледачи, имавте простор да ги поставите вашите прашања до градоначалникот господинот Зоран Заев. Правиме кратка пауза од 15 минути и се враќаме токму со вашите прашања кои што вие ги имате до господинот Заев. Почитувани гледачи, ова е вториот дел од емисијата Отворено со градоначалникот. Простор за вашите прашања, критики, сугестии, пофалби до градоначалникот господинот Зоран Заев. Градоначалниче, ако сте подготвени, предлагам да започнеме со представување. Од минатата емисија немавме прашања, имаше неколку сугестии, да знаат граѓаните дека се пренесени веднаш на службите. Повелете. Започнуваме. До градоначалникот на Струмица, почитуван градоначалник, овој допис до вас се од поголема група на студенти од Струмица што студираме во Штипи Скопје. Очекуваме ова барање да дојде до вас и да ни дадете позитивен одговор. Имено се работи за следното. Честопати патуваме од нашиот град до местата на студирање и обратно и го користиме превозот на Струмица експрес. Меѓутоа парите што нашите родители ги одделуваат за таа намена не се мали. Ве молиме да преговарате со оваа фирма да се бенефицира тој износ за превоз за нас студентите. Ве запознаваме дека таква бенефиција користат студентите од Охрид. Очекуваме дека нашето барање ќе го исполните, па во овие тешки времења ќе ви бидеме благодарни. Група студенти. Добро, еве вака, значи, преговарањето со приватните фирми мора да се црпи од делокругот на надлежноста. Значи, Струмица, јас како градоначалник секоја година преговарам со Струмица експрес за средношколците и за основците, каде што сме ние надлежни. За високото образование е надлежно Министерството за образование. Зошто ти ако преговараме секаде каде што сме надлежни и ненадлежни, навистина ги поминуваме границите. Дали тоа значи дека треба да преговараме со бензинските пумпи да дават поевтина нафта на пензионерите или поевтина нафта на студентите или слично, така да можеме да испратиме писмо до Министерството за образование како надлежно за високото образование да повикат делот менеджментот на Струмица експрес да почнат со преговори. Оти кога јас би седнал, првото прашање во преговорите е окей, вие не сте надлежни, вие не ги плаќате превозните трошоци или вие немате никаква надлежност на високото образование и веднаш ги губите аргументите за преговарање. Така да за средношколците секоја година, каде што трошиме пари за превоз, ние седнуваме на маса, преговараме, согласно можностите, да се изнајдеме, па овде има закани од моја страна дека им купам велосипеди на учениците, мора да попушите на цената, така да тие попуштат, но имаме своја собствена надлежност. Реално не би можел да се нафатам за работи кои што не се наша надлежност, но ќе ветувам дека ќе испратиме писмо, користејќи го Охридскиот пример, да Министерството за образование направи напори како за Охрид, така и за Струмица за одредени бенефицирани цени на превозните билети за студентите.
Следно прашање, почитуван градоначелник, жителите на дел од улица Крстен Мисирков од број 46 до 54, од двете страни на истата до улица Стив Наумов, докаде се доаѓа по скали, имаме неколку проблеми, тоа прв, уличката што беше асфалтирана пред да се копа за водоводот, сега е во очајна состојба. Целата е со големи и длабоки дупки. Ве молиме да биде целосно и повторно асфалтирана, зашто на наше барање на линијата 48 истите само се исполнија со чакал. Второ, скалите кои ги поврзуваат двете улици се полни со ѓубре кое се фрла од озгора од граѓаните што живеат на улица Стив Наумов. Затоа молиме барем два пати во месецот да се врши метење на истите. Воедно напоменуваме дека истите не се осветлени, па ние изигруваме спасители на луѓето што паѓаат на скалите во текот на ноќта. И трето, на самото кјоше на уличката со улица Кузман Јосифовски се фрла ѓубре од домакинствата. Меѓутоа, истото се фрла во најлон кесиња и во било кое време од денонокието. Од моја страна, веќе 3 години повикував многу пати до комуналното предпријатие, се јавував кај комуналниот инспектор, но остана се постаро. Иако има можност ѓубрето да го носиме во канти на кошот со улицата Вера Циривири, тоа не се реши до денес. Доколку се одлучи за оваа локација, тогаш камионот ќе нема маки за пробивање до ѓубрето, зашто уличката е тесна, и има паркирано автомобили, а да не зборуваме за зимно време. Исто така, во тој случај домакинствата не ќе можат било кога сакаат да го фрлат ѓубрето и без никаква заштита. Напоменувам дека сегашното место за ѓубре е на 2-3 метра до мојата куќа, па така да влезам во мојата врата треба да газам низ ѓубре, а летно време да не отворам прозорци, зашто влегува голема смрдеја и муви, жива зараза за сите минувачи, како и за децата кои токму таму единствено можат да играат. Почитуван градоначалник, и досега по овие проблеми се декларирав јавно, па и сега го правам истото. Ве молам да превземете мерки, за што однапред ви благодарам, Цамбулева. Благодарам, јас ќе го земам прашањето. Навистина е комплексно. Како што рековте, веќе имаме интервенирано Крстен Мисирков кај 46-54 за одредени интервенции. Навистина се работи за кое што е во ред граѓаните да дадат своја интервенција овде по емисијата. Уште во понеделник да се јавите кај директорот на комуналното предпријатие, ова утре на состанокот ќе биде целосно пренесено, за да можете да ги договорите сите активности во наредниот период како да бидат отстранети. Конкретно за локациите кои што ги предлагате, за поместување на контейнерите, како тоа да се реши истично, а од мене ќе добие налог да го реши и проблемот со улицата, со асфалтирањето и проблемот со сметот за кој што зборувате. Градоначалниче, што ќе правиме без тебе, те сака многу тетка Мара. Благодарам, убавите зборови. Што е со поплавите и штетите кои се направени во Турското Маало? Сите поплави се рамноправни, без разлика дали се во Турското Маало, во делот на македонскиот дел од градот или во населените места. Сите пополнуваат формулар за обештетување, дел од службите се на терен. Утре, задутре ќе бидат и од комуналните, од Оделението за комунални дејности од Обштината, во делот на подпорните зидови во Турското Маало, кои што беа пријавени и на Бетовенова, и на Братство, и на Бошко Буха, за да може да веднаш интервенираат, но обештетувањето за штетни, за последиците од штетите ќе биде подеднакво за сите граѓани, така да, значи службите ќе излезат, ве молиме само да не испуштите формуларите за надоместокот на штета да бидат од сите пополнети. Уште едно емотивно обраќање, почитуван градоначалниче, откако ќе се заминете, се прашуваме тој што ќе дојде на вашето место, дали ќе биде заинтересиран за проблемите на народот. Дали тој ќе го прими народот на разговор во кабинетот, се прашуваме каков ли човек ќе владее во Струмица. Колку ќе биде хуман, мудар, трудолюбив и дали ќе се потруди да го засакаме, како што ве сакавме вас и вашата искрена насмевка. Ние сега сме исто како некоја мајка што си го дала детето во дом. Замислете колку е болно. Поздрав многу. Анонимни. Благодарам. Значи, овие се убави зборови и чувството како и за секој човек, така и за мене е прекрасно. Прво ќе кажам, не е се завршено. Ќе видиме како ќе се одвиваат работите, но на крајот да знаете дека Струмица секако останува стабилна, силна и се надевам дека ќе се движи во вистински правец. Но сепак е се уште рано да почекаме, заради тоа што се уште постојат можности. Јас реков и во првиот дом на емисијата, утре има одредени преговори. Според мене надежта не треба да се губи се до денот на изборите. Денот на изборите е дедлайн, така да се надевам, јас сум непоправлив оптимист,
дека за доброто на државата сепак ќе се дојде до некое заедничко решение за излез од оваа политичка криза, за да може да има квалитетна понуда на кандидати, избор за граѓаните во делот на она што значи избори локални, кои што се и такако многу значајни за граѓаните. Јас многу често зборувам и пред државни институции, и пред било какви форуми. Навистина, општините допираат до многу повеќе потреби на граѓаните од секојдневието, отколку државните институции, и заради тоа е важно граѓаните да имаат избор. Нелогично е да очекуваме дека ќе 8-25 март и сега сите советници ќе бидат од ВМРО во државата, сите градоначалници ќе бидат од ВМРО во државата, сите локални и државни институции од ВМРО, парламентот од ВМРО, влада од ВМРО, председател на државата од ВМРО, посилна практична потврда од тоа за едноумие и диктатура нема. И се надевам дека тоа е плюс причина зошто работите на крајот ќе бидат нормализирани. Да оставиме времето, ќе покаже. Во секој случај, уште еднаш благодарам на прекрасните збори. Поздрав од Билјана, забелешка до водителката. Како таа рече дека следната емисија ќе биде со нов градоначалник. Затоа треба да го прашате градоначалникот, бидејќи тој ја направи емисијата Брент Заев бил секогаш најотворен и најтранспарентен градоначалник. Поздрав до градоначалникот. Еве, јас чувствувам должност да одговорам. Точно е дека емисијата почна да се имитува од моментот кога господинот Заев стана градоначалник на општина Струмица, меѓутоа ние како информативна куќа сме заинтересирани оваа емисија да продолжи без разлика кој ќе биде градоначалник на општина Струмица во иднина. Градоначалник, вашиот поздрав. Мојот коментар е, така е, се уште не се знае. Но и да бидам јас, што малку е известно тоа, заради тоа што се уште сум во бојкот, не учествувам на избори, не сум кандидат, сепак ќе бидам нов градоначалник со нов мандат. Така да, се уште не се знае и навистина прво за медиумот е добро кој да е градоначалник, да обстои овде заради интересот на граѓаните, а втората работа секако секундарна е дека се уште не е до крајот корената можноста да бидам јас во зависност од тоа што разговара. Во секој случај, ние како медиум работиме во интерес на граѓаните, така и без разлика на политичката припадност на човекот кој што ќе ја води Струмица, наши интереси оваа емисија. На крајот тоа е работа на граѓаните, тие кои ќе изберат треба да биде овде присутен и да дава свој отчет. Одиме понатаму, почитуван градоначалник, ние сме група граѓани кои имаме имоти со насадени долгогодишни насади, лозија и плодни дрвца. Во урбаните блокови 25-26. Пред извесно време не посети стручна комисија од собрание која утврди колку дрвја ќе се уништат по отворањето на улиците во тој урбанистички блок, бидејќи сега почнуваат активностите. Ве молиме да не информирате дали во блиска иднина ќе бидат отворени тие улици ако не би се изложувале на непосредни трошоци на тие насади. Значи, оваа година веќе во буџетот се влезени реализација на пробивање на патиштата во местността Чамлък или Урбан блок 25 и 26. Комисиите се стручни комисии, не се од општината, но се ангажирани или од нас или од имотноправната служба да прават проценка на дрвјата. Јас само ќе препорачам вака, согласно урбанизмот се гледа каде минува улица. Тој дел немојте да го засадувате со нови дрвца заради тоа што ќе бидат уништени тие дрвца. Останатиот дел, ако немате намера да го градите, секако можете да си го употребувате со садници од било кој карактер, дали се лозови насади, дали се некој дрвце или слично. Така да, оваа година ќе почнеме со пробивање на улиците и тоа, ако целата мрежа е, например, 100%, околу 70% од улиците ќе бидат пробиени 2013 година, оти тоа е влезено во програмите за реализација на буџетот за 2013. Има едно малку нејасно прашање. Почитуван Зоран, сакаме да знаат опозицијата како може комуналец да има субвенции, а тие не излажаа за струјата. Еве, јас една година имам сметки однесено и никако да ги вратат или да ја платат струјата. Какви се тие луѓе? Така ли ќе ја заштитуваме Струмица и луѓето? Така ли ќе ги лажат ова да се прочита, да се слушне, да не се фрли во канта за ѓубре? Така, јасно ми е прашањето. Државата, согласно закон, има субвенција за енергетска сиромаштија, се вика, и покрива одредена кубикажа или како ватажа на струја, одредени киловат часови. Така да,
тоа се уште не е подмирено од страна на граѓаните за месечните сметки на граѓаните од страна на државата, а комуналец ги покри делот на трошоците за субвенциите за вода, што беа и токму тоа е тоа, кој што апелираат преку оваа емисија граѓаните да како можело комуналец да ги покрие субвенциите за вода, така и да и државата да си ги покрие субвенциите за струја, кои што се согласно Законот за енергетска сиромаштија. Се работи за улица Струма. Околу 4-5 години е планирано да се гради, почната е, но не е довршена. Децата се плашат навечер да се враќаат од училиште. Кога планира да ја отвори улицата кон Народна кујна? Улицата Струма ова година веќе ќе биде реализирана. Знаат граѓаните таму, имавме две куки или две имотноправни нерешени проблеми, кои што се веќе решени. Со затоплување на периодот ќе биде целосно пробиена и асфалтирана улицата. Од еден дел е пробиена и вечнаци дури има наредено, тампони кои што веќе се сигурно изоништени, така да се надевам дека на пролет или летото ќе биде целосно реализирана. Ова е работа која што е во буџетот за 2013 година. Исто прашање, дали улица Струма ќе биде реализирана во првото тромесечје на 2013 година? Не, значи најрано може да биде во вториот квартал, значи во првото полугодие. Заради тоа што тука имаме завршено тендери, граните изведувач, не ни требат некои посебни постапки, имотноправниот проблем беше тоа што ја кочеше реализацијата, така да се надевам дека веднаш после изборите ќе биде реализирана. Почитуван Зоран, група пензионерите поздравуваат. Оваа вечер ве гледаме за последен пат колку е алчен нашиот народ, секој сака да ја удри секирата во медот. Кој ли ќе доаѓа во вашата емисија, верувајте, не знаеме што да пишеме, народот е звунет, ве сакаме многу. Секи биде нормално, секи помине, 24-ти е блиску, што и да е, ќе се заврши, така да животот ќе продолжи да тече. Инсталацијата на гасификацијата кога ќе започне на улица Коста Бозов? Не ги знам динамиките на малите, не уште еднаш само ќе кажам, дека критериумите за приоритетни улици во градот со инсталации за гасовод одат согласно барањата на граѓаните од самите улици. Така да за тоа можете да се информирате директно во јавното предпријатие Струмица Газ, кој што се наоѓа над Комерцијална банка или во бивши Зоил Македонија. От кај знае водителката дека следната емисија ќе има нов градоначалник. Очигледно сум мета на критики вечер, па меѓутоа уште еднаш ќе повторам. Канал Вис работи во интерес на граѓаните, така да поканата е отворена уште од сега за следниот градоначалник кој да е. Одиме понатаму. Вечер во Просеникова има струја. Сакаме јавно да му се заблагодариме на нашиот градоначалник за се што сторил околу помошта за нас поплавините. На вистина сте голем човек, градоначалниче, и да знаете, тешко, многу тешко, ако некој проба да седне на вашето место. Прво, ние нема да му дозволиме, а веруваме дека и вие нема да дозволите да не препуштите во било какви раце. Благодарам на убавите зборови и навистина посакувам побрзо да се излезе од оваа кризна состојба и невреме во кое што се затекна многу наши сограѓани, меѓу кои сограѓаните од Просеникова, и посакувам побрзо закрепнување и заздравување на семејствата, на дворовите, на куките и на посевите. Поздрав до градоначалникот, имам потреба до вас, викендиците кај раборци да се направи еден мост, знаете каде е тоа. Отсечени сме, ако можете да помогнете. Не е наша надлежност, значи регионален пат е патот Раборци Попчево Рич. Веќе се преземени сите активности, Македонија пат беа на терен и во најскоро време ќе се интервенира. Ние ги понудивме сите наши можности како општина, доколку постои бирократска долга процедура кај нив, нека ни дадат една согласност, ние ќе интервенираме директно, макар со цевки за пребродување, за да може да го способиме поминувањето на граѓаните кои што се движат по овој пат. Следен поздрав до градоначалникот, градоначалниче, што понатаму со фудбалскиот клуб Тиверија? Јас сум овде, додека сум градоначалник, секако ќе помагам. После тоа, колку можам, останувам. Тиверија не е само обврска на градоначалникот, тоа е обврска на сите наш граѓаните, како обичен човек, доколку останам само обичен човек, секако сметајте на мојата подршка секогаш. Жител од улица Катапоцкова прашува зошто не се нумерирани некои џебови на улицата Катапоцкова. Ќе бидат нумерирани сите куки, значи зависи од вкупниот број на бројки кои што ги имат во моментот изготвено и во себе кој ги нумерираат главните делови од улицата. Секаде е бележено до сокак, до куќа, до се, за да може понатаму најверојатно делот сокаците да бидат дозавршени. Имајте трпение, сите ќе бидат завршени.
Поздрав, сакаме да го замолиме градоначалникот, ние станарите на улица Максим Горки, број 49, последне времето пред нашата зграда на Кьошот, се собира многу калпа, ако може комуналец кој чисти на Младинска да дојдат да ја соберат калта која се суши е многу непријатно. Тоа го земам, за што утре се бајле. Значи, приоритетите на чистење, јас ќе кажем и за граѓаните на Атанас Караман, на Максим Горки и на многу други улици. Прво се чистат, не знам, булевар Маршал Тито, па после оди Младинска, главните текови на улиците во градот, па после влегуваме по другите, но ова е добре дојдено секој пат од граѓаните, за да може уште утре сабајле да дадам налог да се исчисти. Од градско Балдовци прашуваат, течението на реката Тркања од Медалопромет до градско Балдовци, дали нешто ќе се превземе за течението на реката во овој дел? Да, за сите реки веќе се размислува од страна на општината одредени корекции, може да ги видите луѓето, тие се излезени на терен како инженери, за да може да кажат каде мора да се коригираат трапови, речни корита и слично. Значи за сите реки по целиот Струмички регион, знаете дека реките се под државна надлежност, но нашите служби асистираат на државните институции во делот на согледувањето, изготвуваат еден целосен рекапитулар за да може да се вратат во првобитни нормални текови. Приоритет има секако пропустот кој што е меѓу Дабиле и Просеникова, заради тоа што се уште таму течи вода, а тоа мора да биде затворено, заради нормално функционирање на плановите и продолжуваат после и река Струмица, па е река Таркаина, која што има тука Моноспитски канал и сите други, Водочница, Крива река и сите други кои што се на територијата. Значи, како и сите, така и коритото на река Таркаина ќе биде дорегулирано. Марија Попчевалиева, поздрав до градоначалникот Заев и до водителката, почитуван градоначалник за уште еден мандат, за да може да залечи градот со вас. Благодарам на убавите зборови. Следно прашање, зошто не светат канделабрите кои се наоѓаат меѓу рестораните Гепард 1 и 2 и кај спортската сала? Второ, нели ќе организиравте Гранд Парада во Македонија? И трето, нели ќе организиравте Гранд Шоу во Струмица? Ниту Гранд Парада сум спомнал, ниту Гранд Шоу. Да не се работи за нешто друго. Не знам, новината е Струмица Open Festival. И тоа го тераме. И ќе биде, сигурно, оваа година пак во буџетот. Се надевам дека ќе биде уште поубав ова лето. Но за вакви работи прв пат слушам. Ако има некој што недоречено, ве молам да се обратите директно кај мене. А во првиот дел, значи, канделабрите на спортската сала се собственост на спортската сала и доколку ги уклучат, ќе светат. Ака и Гепард 1 и 2, мислам дека тоа е на Невена Стојкова, уште утро од Сабајли ќе провериме, но секој пат знаете дека можете да пријавите одреден дефект на уличното осветлување или светилка прегорена на систем 48, но ќе дадам јас уште утре од Сабајли сугестија, ако може само да го земам заради првиот дел од прашањето. Голем поздрав и благодарност од до градоначалникот Заев од сите осмоделинци од Видоје Подгорец од основното училиште. Поздрав и до вас до сите. Поздрав од граѓани на улица Крушевска Република, дали и кога ќе се асфалтира улицата Бел Камен? Чекаме, значи јас ја кажав динамиката, завршуваме со населените места и асфалтот ќе влезе после во градот. Имаме на секаде втори слоеви, меѓу кои и вториот слој на улицата Бел Камен. Поздрав до градоначалникот од Фроска и Драган Хаджитосеви, дека сме со него има целосна подршка од нас само напред. Благодарам многу, поздрав и до вас. Хаджитосеви, зошто нема клупи за седење на улица Младинска? Прашање. Оти никој до сега не предложил до општината како за своја потреба додека се носи буџетот. И ние имаме ставено канти, клупи на секаде и во селата и во градот и се надевам дека оваа година ќе има доволно средства за да може да се постават и на локации кои што не биле предложени за да влезат во буџетот, за да може да бидат подобрени. Препорачувам само едно писмо до општината, не мора ни да се представувате, да ја посочите точната локација на Младинска, оти Младинска е голема улица, така да знаеме каде имате потреба од клуп. Го молам градоначалникот да продолжи да ја води општината, бидејќи ако сега ја препушти општината, никогаш повеќе нема да ја раководи општина Струмица, неговата партија. Членството е фрустрирано и ќе биде разочарано ако дојде до бојкот. Еве вака, јас уште еднаш повтарам, значи високите политики не зависат целосно од мене, иако прилично сум инволвиран внатре. Се надевам дека ќе се изнајде решение, но нели на крајот кој ќе ја води Струмица одлучуваат граѓаните. Така да и да не ја водам, јас имав прекрасна чест, како никој до сега предходно 8 години, да ја водам нашата Струмица, заради тоа што предходниците пред мене биле еден мандат. Јас имав чест
ретка прилика, историска би рекол, 8 години да ја водам ова најпрекрасна општина во Република Македонија, така да како и да, на 24 март ќе знае. Дали општината преку комуналните инспектори може да реагира за дивите продавачи на овошје и зеленчук што се појавуваат на тротуарите околу Глобал? Не е во ред да има препродавачи, знаеме дека треба да излезат и државните органи, но има ли механизми преку комуналните инспектори да се реагира бидејќи се создава нелојална конкуренција, те скачи и од Глобал? Нечесно и ова емисија да нема. Секоја емисија го има ова прашање. Значи комуналните инспектори досега имаат испорачено преку 300 казни. Казната која што може да ја дадат е 50 евра, е исто како да плукнете на улица. Таа е надлежноста на комуналниот инспектор. Ние не можеме да одземеме роба која што се на диво продава, но продолжуваме да бидеме присутни таму и да ги казнуваме дивите продавачи, оти реално тие мора да бидат легални, да влезат таму каде што им е местото. Да плаќат, да имат фирма, да плаќат придонеси, да бидат на локации каде што за тоа е дозволено. Продолжуваме со нашите комунални инспектори, се надевам дека и државните институции кои што се надлежни за таа работа ќе преземат одредени чекори. Здраво наш најмил и најобожован Зоран Заев. Би сакала со ова скромно писменце да кажеме тие 4 години тој што ќе дојде на власт, дали ќе го запраша народот како живее, од што живеат луѓето, зошто собираат чишиња по контейнерите. Самохраните родители се на прво место, треба прво нив да ги обезбедите загрозените луѓе, а не тие што имаат и пак да имаат. Оваа навика во Струмица не можете да ја заборавите. И од вашата партија имаше доста необразовани, земаа дипломи од земјоделското училиште и сега работат на добри плати. До кога нашите градоначалници ќе ги прават истите грешки, до кога сето тоа ќе се трпи, многу те сакаме и те упожаваме. Поздрав, најмил градоначалниче. Малку конфузна, ама најверојатно разбравте. Благодарам на убавите зборови, ако беа баш убави за мене, ако беа критики, и прифаќам критиките, но секогаш сум трудел да бидам правичен, да помагам секому, посебно на сите оние кои што им е потребна помош и побарале помош. Стигна еден предлог, да го покажам и пред камерата. Прекрасно. Предлог за грб на Габрово. Почитуван градоначалниче, имаме идејно решение за грб на селото Габрово. Сакаме да го видите и затоа го доставуваме до емисијата Отворено со градоначалникот. Дали ви се допаѓа и што треба да сториме за овој грб да стане официјален заштитен знак на нашето село? Поздрав од Габрово. А како што можам да видам, на грбот ги имаат костените, планината, Свети Илија и водопадот. И водопадот. Да, еве ви го. Прекрасно изгледа, стручно направено, секоја чест. Еве вака, од мене имате согласност секако, однапредадена. Не сум правник за да ги знам легалните методи на легализирање на овој грб, но она што ќе го направам уште утре од Сабајле со секретарот на општината, кој што е добар познавач на Законот за локална самоуправа, да провериме дали постои начин за легализирање. Ако постои, можеме веднаш да отпочнеме процедурата за да биде легално и официјално ова грб на Габрово. Но дури и законот да не предвидува, никој не ни брани да го користиме како символ на Габрово, да биде одбележено одредени делови во Габрово, не знам, во некој меморандум од Габрово кога се опатува писмо да биде користено, да има некој коверти или плика со грбот на Габрово и слично, така да согласноста имате од мене, само треба и можете целосно да го користите. Само треба да видиме дали тоа би можело да биде и официјално, службено, легално. Уште утро од Сабајле ќе го проверам. Комплименти за оние кои што го имаат изработено ова прекрасно дело. Ќе го земам за да можам утре да го давам на секретар. Од граѓаниот Просениково велат додека министрите ги шетаа Василево и Босилово за ништо друго освен да се сликаат и да ги видат дека се тука, градоначалникот беше првиот кој пристигна кај нас, жителите на Просениково, ама не за да се слика, туку за да помогне и да ја подели маката што не снајде. Многу сме му благодарни, знаеме дека секогаш ќе биде со нас, ама и ние секогаш со него и до него. Жители од Просениково, најверојатно. Благодарам на убавите зборови. Значи бевме заедно, си помагавме кога ни требаше помошта. И тоа не за да се сликаме, оти беше време за акција и за реакција на она што ни се случува. Така да сметајте секогаш на мојата подршка и на вистина ви благодарам на убавите збора.
Граѓанин вели учениците повторно се собираат на улица Младинска, број 152, кога ги чекаат автобусите и прават страшна врева. Ние сме стари луѓе и на вистина многу пречат. Нели може учениците да се качуваат во автобусите кај турските гробишта? Јас веќе дадов препорака до таму. Нашите служби тргна заедно со сообраќајните полицајци да обезбедат локации, но на вистина на делот на Ѓорги Василев кај турските гробишта е небезбедно, нема паркиралиште за да може да застануваат автобусите на Младинска 152. Тука веднаш спроти школото има паркинг простор засечен од асфалтот каде што застануваат заради безбедноста на самите ученици. Но тоа не значи негативен одговор, уште еднаш ќе разговарам дали постои некој начин да се изнајде можност да бидат дислоцирани неколку метра понагоре према турските гробишта и таму да бидат пречекувани за заминување и сигурно овде да престигаат и за на училиште. Имате поздрав од друга општина, од фамилија Стоилови од Штука. Велат, вие мора да имате некоја господова дарба, оти секогаш успевате да ги решите сите проблеми, секогаш успевате да помогнете на луѓе на кои им треба помош. Го познавате целиот град со сите негови слабости и доблести, а и не само градот, туку и сите населени места од нашата општина. Ви посакуваме многу среќа, поголема енергија и со повеќе сили во новиот мандат. 2013-2017. Така, поздрав од предначални. Благодарам на обавите зборови. Не можам да потврдам се, не сум ги решил сите проблеми, се трудам да помогнам секому. Проблеми има уште за решавање, но тоа ќе биде или за мојот трет мандат, или за некому да остане па е нешто друго да се решава во иднина. Благодарам во секој случај на обавите збора. Граѓанин од Коста Бозов улица вели дали во новата грејна сезона од октомври е планирано индивидуалци да се приклучат на гасификацијата. Да, веќе гасоводната мрежа во две мали поминато, каде што на едното имаше 44 барања, на другото имаше 38 барања од куките. Може да одите на потегот кај Никола Карев, целиот тој дел мрежата е веќе изградена. На делот од Маршал Тито према Младинска, кон Санкерам, целосно е изградена веќе гасоводната мрежа, дел се доградува на делот кон Мак Петрол бензинската, така да продолжуваме со изградба на гасоводната мрежа, во зависност од тоа колку барања на која улица има, така ќе бидат и приоритетите дефинирани. За улица Крушевска република број 27 на овој чеп на еден мост планиравте да направите ограда. Дури мислиме тоа мостче да се вика Зоран Заев, бидејќи сме задоволни од неговата работа. На Крушевска. Број 27? 7, да. Значи во горниот дел требаше да има некој мост кој што треба ова година да биде влезен во буџетот, има 500.000 денари за таа работа, да се поправа. А се работи за ограда на мост. Ке ме извините. Да, така, на овој џеп на еден мост планиравте да направите ограда. Ова ќе го земам за да не ја сгрешиме работата, дали е 27 или е некој друг број. Ограда на мост не е проблем да се направи, но во секој случај ќе го видам за што се работи, па така да и ќе интервенираме. Оградите чинат малку пари. Ова сугестија е добро дојдена и ќе можеме да реагираме. А немојте да го кажете Зоран Заев, оти сите него сакат Зоран Заев. Поздрав и голема благодарност до градоначалникот за помошта која ни ја укажа нам граѓаните од Дабиле. Благодарам и до вас за соработката која што имавте. Поздрав, дали ќе се санира коритото на река Тркања спроти плинската станица, бидејќи нашите имоти се веќе во критична состојба, односно пред нашите влезови има дупка од 4 метри, почнувајќи од мостот на село Куклиш до мостот на градско Балдовци, група граѓани. Значи реков, сите речни корите и канали ќе бидат санирани, оти не може вака да обстојат, оти дождови имало и ќе има, така да мора да бидат вратени во нормална функционална состојба и се надевам дека тоа ќе биде пред летните поројни дождови кои доаѓаат околу Свети Илија, за да може целиот систем на одводнување на целата струмичка котлина да биде функционален. Последниот поздрав до градоначалникот од културно-уметничко друштво Кардаш Лак. Благодарам, поздрав и до сите вас, и до Неби, и до сите Емин кои што го водат Кардаш Лак. Тука некаде ја заокружуваме оваа последна емисија со вас, по 8 години дружење пред малите екрани. Ваш завршен збор. Мој завршен збор е вака. Граѓаните да носат мудри одлуки, оти доаѓа период на одлучување. Сите знаеме колку е значајна локалната самоуправа во секојдневието на секое семејство.
Не само заради административни процедури, туку за конкретни проблеми со кои што се соочуваат луѓето. Овој период на одлучување, сите граѓани ќе морат да донесат одлука која што е најисправна прво за нив и овде да бидат максимално себични. Таа мудра одлука и за нив и за иднината на своите деца ќе биде иднината и на нашата општина. Сакам да знаат што и да е. Значи, ако на крајот дефинитивно е бојкот, не сум кандидат, граѓаните направат избор, оставаме сигурна, стабилна општина која што граѓаните може да се гордеат со неа. Ова општина е со силни капацитети и во моментот важи за општина број 1 во државата. Да се ја чувате, кој да дојде, да правите притисок врз него, да се додржува и да оди во исправен, вистински правец. Струмица има капацитет заради граѓаните, не заради личноста која што ја води. Ако таа личност што ја води знае да го искористи тој капацитет на граѓаните, на струмичкото стопанство, Струмица има многу убава светла иднина. А таа иднина зависи, да, и од централната власт, но многу зависи и од локалната власт. Така да, не дозволувајте еден градоначалник да не биде присутен овде, на отчет. Не дозволувајте да не прави прием на граѓани. Не дозволувајте да нема отчетност за парите кои што ги троши. Не дозволувајте да не признае грешка и да ја коригира. И не дозволувајте кој и да дојде, да не биде на располагање на своите сограѓани кога им треба помош. Општината има дел од надлежности од секојдневието, не сите. Но градоначалникот е тој кој што треба да изнајде начин да помогне на своите сограѓани кога им е потребна помош. А во ова кризно време е потребна помош на сите, а и ќе биде во иднина потребна помош, дај Боже да не биде кризно време. Така да се надевам, посакувам искрено убава светла иднина на нашата Струмица, оти така ќе биде добра и за мене и за моите деца кои што имам намера овде да ги растам, овде внуци да чекам и да биде секако гордост наша како што и досега е гордост. Господине Заев, јас искрено ви благодарам од моја лично име и од името на редакцијата на Канал Ви за вашето долгогодишно учество во оваа емисија, која што е сепак во интерес на граѓаните. Ви посакувам многу успех во она што ќе го работите во иднина, што и да се одлучите да правите понатаму. Вам, почитувани гледачи, ви ветуваме дека ние како телевизија ќе се трудиме и понатаму да ги принудиме градоначалниците, сите оние кои што ќе се занимаваат со оваа функција, да бидат на отчет пред вас и се разбира отворена покана до идниот градоначалник да ја прифати нашата покана и веќе од следните месеци да биде спроти мене или спроти моите двајца колеги со кои што ја реализираме оваа емисија и секако да зборува за она што го работи, да даде отчет, а вие да имате простор да го прашате за начинот на кој што ја води општината. Толку од мене за оваа емисија, ве поздравувам и ви посакувам добра ноќ. Добро, на кој од мене.